Граѓанската организација Цивил, волонтерски од граѓаните и граѓанките, ја бара поддршката за глобалната граѓанска повелба, која на светско ниво се обидува да ги реафирмира човековите права и слободи. Граѓанскиот активист Џабир Дерала вели дека целта е да се врати просторот за граѓанско дејствување. Сведоци сме дека во светот, па и кај нас, граѓанските организации, активистите, новинарите и други чинители во општеството, членови на заедниците се под постојан притисок на политичките центри на моќ, меѓутоа и од големите бизниси. Дерала вели дека кампањата досега ја имаат спроведено низ десетина градови во земјава, а во рамките на која на граѓаните им објаснуваат дека правата на слободата на изразување, информации, собири и здружување се уставно загарантирани. Гледаме еден многу позитивен пример на соработка на граѓанките и граѓаните на локално ниво со референдумот во Гевгелија. Видовме дека таму политичките партии, без оглед на тоа од која страна доаѓаат, заедно работеа на тоа да го организираат и да го спроведат успешно референдумот. Видовме дека медиумите, па дури и верските заедници заедно работеа на оваа тема и успеаа да направат нешто повеќе. Дерала денеска во Штип забележа дека секој граѓанин и граѓанка може да направи за враќање на слободата и на демократијата во земјава.